Младите не си одат само поради плата, туку затоа што системот нече не функционира. Денес, многу млади не работат за држава, работат римот за странски компании. Програмираат, пишуваат софтвер, едитираат видеа, дигитален маркетинг, диспеч за странски компании. Овие вредни луѓе носат свежи пари во Македонија. Млад човек од Скопје може да работи за Нју Йорк, Лондон или да продава услуги во Германија. Прашањето е дали тие пари ќе останат во Македонија. Разликата е огромна. Левичарите мислат дека секој проблем се решава со повисоки даноци, поголема контрола и многу повеќе државни институции. Ние десничарите знаеме дека треба да остане многу повеќе за човекот кој работи и создава. Високите даноци не овозможуваат државата да собере повеќе. Најчесто значи дека луѓето ќе внесат помалку. Ќе фактурираат од странски компании, ќе штедат надвор. Затоа ни требаат ниски даноци, за да повеќе луѓе работат легално, да има повеќе пари во државата. Со тоа растат платите, има повеќе инвестиции, расте економијата. Државата не смее да го казнува успехот. Треба парите да остануваат тука, дома, во државата. Затоа што тоа се твои пари, твоја слобода.